Шкендија запиша голема и важна победа над Слован Братислава, откако синоќа славеше со 2:0. Важна победа во трката за нокаут фазата на Конференциската лига на УЕФА. Македонскиот шампион одигра фантастичен меч и го доби фаворитот. Результатот беше отворен во 33-та минута, откако Бајрик си постигна автогол, а со тоа тетовскиот тим имаше предност од 1:0. До крајот на првиот дел, Шкендија стигна до предност од 2:0, откако Себастијан Спахио постигна гол за двојна предност на полувреме. Во втори дел, Шкендија беше совршен, дозволуваше противникот да се наметне, па така резултатот од првиот дел стана конечен со 2:0. Шкендија инкасираше дополнително 400.000 евра од УЕФА, но исто така се зголеми националниот коефициент на Македонија. Шкендија по пет кола има седум бодови, се наоѓа на позиција која ги води кон нокаут фазата, а во последното коло ќе гостува кај АЕК Ларнака, каде победа или реми сигурно носи Шкендија во елиминациската фаза. А европска пролет Шкендија може да има и со минимален пораз, но ќе зависи од резултатите на другите натпревари. Дефинитивно ова најдобриот резултат испишан од страна на македонски клуб во групна фаза на едно европско натпреварување под капата на УЕФА.